Почитувани, ветивме транспарентност и отчетност, продолжуваме со исполнување на мерките од програмата на Владата на Република Македонија. На самиот почеток, кога ја преземавме функцијата во Министерството, најавив ревизија за доделување на државното земјоделско земјиште под закуп. Ве информирам дека од денеска Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство започнува со ревизија на регуларноста на процесот на доделување на под закуп на земјоделско земјиште во државна сопственост. Со оваа внатрешна ревизија ќе биде опфатено доделувањето на земјоделското земјиште во изминатите години. Ова е само дел од нашите ветувања од владината програма кои ги реализираме во првата година од нашиот мандат. Резултатите од ревизијата ќе покажат на кој начин се доделувало државното земјоделско земјиште, дали се почитувале законските критериуми и услови, законските одредби и дали целиот овој процес бил транспарентен. Крајно, оваа ревизија ќе покаже дали земјоделското земјиште во државна сопственост било доделувано во рацете на вистинските земјоделци. Со оглед на огромната и обемна документација која што ја прегледавме и опфатениот период на ревизијата, целиот процес од денес натаму ќе трае подолг временски период. Службите кои што ќе ја спроведуваат ревизијата и тимовите етапно ќе ги сумираат резултатите и ќе ја информираат јавноста. Првиот пресек на ревизијата се очекува да биде до 31 декември 2017 година. Земјоделското земјиште, како добро од општ интерес за Македонија, ужива посебна заштита и се користи под услови и на начин утврден во Законот за земјоделско земјиште. А тоа значи дека корисниците на земјоделското земјиште се должни земјиштето да го користат согласно со неговата намена, да ја одржуваат и зголемуваат плодноста и да спречуваат негово загадување или друг вид на деградација. Според официјалните податоци од Агенцијата за катастар на недвижности, земјоделското земјиште во сопственост на Република Македонија изнесува 170.000 хектари. Од нив моментално под закуп се околу 100.000 хектари. Еден од нашите приоритети е целосното искористување на развојниот потенцијал во земјоделскиот сектор преку зголемување и окрупнување на земјоделските површини и приноси, што ќе значи и поголеми приходи за семејствата кои што се занимаваат и кои што егзистираат од земјоделство. Затоа е важно земјоделското земјиште да биде во рацете на оние земјоделци на кои земјоделството е нивна примарна дејност. Начелото на правичност и транспарентност ќе биде еден од главните критериуми при доделување на земјоделското земјиште во идниот период, со цел тоа да биде во рацете на вистинските земјоделци. А ефикасното управување со земјоделското земјиште ќе обезбеди негово рационално користење како ограничен природен ресурс на државата.